Во четврток во Средното општинско училиште „Митко Пенчуклиски“ од Кратово се одржа втората активност од проектот „Здрав чекор напред“, финансиран од УСАИД. Овој проект е во рамките на иницијативата за меѓуетничка интеграција на младите во образованието, а истиот е во партнерство со Средното општинско училиште „Исмет Јашари“ од Липково. Првата средба во Липково беше посветена на еднодневна едукација во врска со здравата исхрана, додека во Кратово следуваа практичните активности. Во периодот помеѓу двете средби, учениците заедно со нивните наставници и ментори колектираа 20 рецепти кои ги задоволуваат условите на здрава исхрана. Тие јадења оваа недела беа подготвени, сервирани и дегустирани. На тие јадења им се пресмета и калориската вредност, а од истите се подготви и каталог. Дополнително се направи и леб од ржано брашно со различни семки и се изработи пирамида на исхраната. Како битен фактор за здрав живот е секако физичката активност, па така кошарката беше дел од самиот проект. Сите тимови за сите активности беа од мешан етнички состав од двете училишта. Преку активностите учениците имаа можност да се запознаат, да споделат контакти и да се интегрираат надминувајќи ги сите стереотипи и предрасуди. Мора да се напомене дека за време на активностите владееше убава и хармонична атмосфера. Соработката помеѓу двете училишта продолжува понатаму.